40-тина млади талентирани музичари од утре па наредните седум дена во Струмица ќе ги усовршуваат своите познавања во дувачките инструменти и камерната музика на летниот музички камп што шеста година се одржува тука. Студентите ќе ги изучуваат вештините за хорна, труба и флејта. Седум години веќе работиме со хорна. Јас сум доцент Александар Гошев од Факултетот за музичка уметност, сум ментор во класата на хорна. Професор Васо Ристов, магистар Васо Ристов е професор по труба и ментор во кампот. Професор магистар Страше Темков е ментор по флејта и камерна музика, сите тројца предаваме, така да за сега имаме само три инструменти, значи хорна, флејта и труба. Меѓутоа, доколку ни дозволат финансиските можности, сакаме да се прошириме во секој сектор на дувачките и гудачките инструменти. Целта на кампот е усовршување на младите таленти, кои според Гошев Македонија ги има во изобилство. Целта е да докажеме дека, токму така да докажеме дека во Македонија постои една добра школа. Јас имав едно искуство сега во септември месец, каде што најдобриот хорнист на светот, Штефан Дор, кој што е во Берлинската филхармонија прв хорнист, имавме среќа да одржиме еден семинар, тричасовен, семинарче мала што се вика, и ни оддаде навистина, ни оддаде признание за она што го работиме во педагогијата. Ги сослуша сите студенти, беше воодушевен, имаме една отворена покана за еден студент кој што навистина е фантастичен и постојано се развива. Меѓутоа, во Скопје додека сме, настанува една монотонија, можеби во тоа, затоа што работиме традиционално, да кажам, педагошки. Овде студентите се многу поопуштени. Отварањето на кампот почнува утре вечер во 20 часот во Центарот за култура Антон Панов, со свечен концерт на лауреатите на меѓународниот музички натпревар Охридски бисери.